Ајде да зборуваме и за убави работи во ова денешно издание. Ни предстои еден од најубавите празници, Илинден, а во тој контекст сакаме да истакнеме и млади луѓе кои што се вистински чувари на македонската традиција, историја и национален дух. Тоа се членовите на Сдруженијето Галоп Битолска конјаница. Добро утро, добре ни дојдовте, дечки. Добро утро, добро ја најдов. Вака автентично и убаво и облечени во склад со она што го представувате. Инаку преку конјички дефилеа, нели, учествувате во културни манифестации, свадбени свечености, патриотски настани и бројни проекти, како такви сте буквално и символ за македонско достоинство, нели? До мене е Ѓорги Стојчевски, а до него Филип Чуруковски, двајцата членови на Галоп Битолска конјаница. Па ајде за почеток да ни го раскажете целта на постоењето на Галоп, како е формирано и зошто. Добро утро до вас и до сите гледачи. Сдруженијето Галоп е формирано со една цел. Целта е да се негува културата, традицијата и историските знаменитости, а воедно и да се мотивират младите, за да можеме да му го прикажеме нештото ние на младите и да ги мотивираме да учествуваат на вакви безброј настани. Мораше да го направиме Сдруженијето. Пред колку време? Годинава е 6-та година, каде што функционира Сдруженијето и фалам на Господ, ние напредуваме секоја година, се повеќе и повеќе напредуваме. Така, Филип, колку членови брои Сдруженијето и од кои се старосни, не знам, групи и профили? Немаме граници да кажам дека определени дека толку до толку години. Доста членови брои, моментално ова година ќе бидат околу 26 јавачи и околу 10 до 15 луѓе логистика за конјаницата што ја организираме за Илинден. Старосните граници од најмало до најстаро. Така. Прифатени се сите и доро се дружат. До 77 ако треба. Така. Како оди се тоа? Прво, за да бидеш нели член и за да учествуваш на конјаниците, сега во денешно време нели не е вообичаено, ако во минатото секој умел да јава конј. Денес треба да се совлада таа умешност. Па еве ако се пријави некој да биде дел од еден марш, колку време е потребно, како оди се тоа за да? Тоа значи ние подготовката за маршот ја работиме месеци уназад. Да речем, почнувајќи од февруари, март да завршат нашите македонски празници и почнуваме со подготовка. За еден член да може да јава, треба да се одржат обуки за јавање и тогаш кога ќе биде спремен јавачот, може да се уклучи во дефилето што го правиме за Илинден. Така, тоа веројатно е во некој конјички клуб во Битол. Па ние ги правиме. Ние ги правиме, тоа затоа кажете. Ние ги правиме тие обуки, си ги обучуваме нашите членови, па едно може да обучиме и други луѓе, деца кои сакат да јават. Така. Добро, ќе зборуваме за се она што ќе се случува на маршот, за деталите, ќе го најавиме убаво, но претходно сакаме да го истакнеме новиот патриотски проект кој што го правите, да ни објасните за што станува збор, на кој војводи е посветен, што е во суштината на видеопроектот кој што и ќе го видиме и коментира. Па вака, моментално работиме на 3 македонски убави патриотски песни. Првата песна се работи за Методи Папчев. Идејата беше за него да работиме, беше негова. Така. Потекнува од Кадиносело, мислам е убиен во Кадиносело, каде што Ѓорги потекнува и така дојде идејата да ја преработиме таа песна. Така. Втора песна ни е за Ѓорги Сугарев, нашиот битолски крај, сакавме да видиме, да преработиме една песна за некој војвода од нашиот крај. Така. И трета песна, моја желба беше да види Крушевска република. Така. Јас сум член на Уникат бенд, исто имаме соработка Битолска конјаница и Уникат бенд. Заедно, јас сум вокалот, јас ги отпев песните, ги преработивме и сме во последни подготовки за да направиме промоција на 2 во Крушево. Така. 2 август. А потоа ќе дојдете и кај нас да слушнеме, да го слушнеме вокалот, нели? Затоа што во овој момент сме во фаза на овие убави видеа кои што се изработени за песните. Каде се снимани, што се ќе можеме да видиме, какви автентични снимки, слики? Снимани се на, мислам дека беа 6 локации, различни локации. Локациите ги одбиравме јас, Ѓорги, и голема благодарност до
ИНТВ, Ване, тој е дел од видеозаписот, а за аудиото се погрижи Мими. Додека во текстоите не исправаше Никола Варистевски, тој е нашиот писател. Локациите ги одбравме да бидат автентични на местата каде што вистина се делувало нештото. За Методија Патчев загинувањето е во Кадино село Прилепскот, кај што потекнувам како што кажа Филип. Таму дури снимавме во кулата каде што се дешавало битката, каде што се убиени самите тие. Потоа за Ѓорги Сугарев снимавме во Паралово, каде што целата вистина, целата приказна е таму каде што бил предаден Ѓорги Сугарев. И Крушевска република ја снимавме и во Крушева и во нашиот мал Холивуд во селото Штавиц. Нашиот познат режисер Милчо Манчевски има снимано таму филмови, не случајно тој го направил тоа нешто, па тоа е автентично, добро, со стари градби што не можеш да промашиш. И ќе ја долови практично целата приказна, односно она што сакате да го и прикажете и отпеете за нив и Тоа е целта на нашиот проект, да го прикажеме минатото како било, воедно да биде и модерна верзија на нештото. Да, со оглед тоа дека сте млади луѓе, гледаме доста масовно учество, нели, во колку умни актери имавте за да ги прикажете сиве овие Па сцени? имавме доста вкупно. Аматери актери. Па добро, ама Сите се дека се аматери одлични, во видеото, да. Се потрудивме максимално да го изработиме нештото. Исто така се потрудивме и носите да бидат автентични. Голем поздрав до нашата Шнајдерка тетка Вера, што се потруди и комитската и турската облека да биде автентична нешто како што било. Имаше, мислам дека околу 60-70 вкупно луѓе За трите спота. Да, верувам дека сите сакале да бидат добрите момци, односно на оваа страна, но мораше некој да ги губи. Имаше судир на интереси. Верувам, па еве, тргам и од себе, нели, но добро, ајде, морам Неќам јас Турчин, сакам комита. Сакам комита, па разбирливо, секој би сакал, но добро за доброто на проектот и за да се видат севе овие сцени, убаво е што сите тие луѓе се дел од приказната, сакале да учествуваат и да ви кажам, право едва чекам да ги видиме финалните. Моментално, да. Промоцијата подсетуваме на 2 во Крушева, а подоцна се разбира. Јас имав еден коментар на, пошто последниот спот бев турчин облечен, а јас ги пеам песните. Имав еден коментар, ми пише погрешен тим. Да, погрешен тим, буквално, да. Дека јас ги пеев песните. Добро, вие сепак во интерес на проектот сте направили најдобра распределба за да сето тоа се долови. Ете нашите гледачи како најава гледаат од прилика што може да очекуваат, но финалниот производ многу наскоро и кај нас. Ги спомнавте носиите, автентични, и спомнавте некоја дама која што се грижи за сето тоа. Гледаме и сега, нели, нешто во тој дух, нели, и младалачко, но сепак со духот на традицијата. Дали секогаш внимавате на тоа да правите нови варијанти, затоа што многу учествувате, нели, на овие други дефилеа, приватни прослави и се она за што ќе зборуваме сега, па колку внимавате на тоа? Дали постојано секој појавување ново? Најмногу внимаваме. Нашата Шнајдерка тетка Вера е многу креативна, исто како ние. Секоја споделуваме нови нешта, ќе видиме од негде, ќе споредиме нешто, ќе додајме. И секојаш имаме ново нешто со кое се представуваме. Да, вложувате затоа што вие сте некое визуелно доживување, нели? Како изгледа вашето учество на една прослава, мислам, или дефиле? Зашто ве канат и како, што е вашата улога таму, да речеме? Нашата улога е да ја разубавиме вечерта пред се, да ја прикажеме македонштината и досега сме многу добро прифатени и кај да се појавиме е реакцијата вау. Најчесто сме како изненадување. Информирани се само неколку луѓе од прославата и музиката бабата и дедото. Да. И кога ќе се појави коњаницата, верувам сензација. Влегваме со тапани и то ние како најава, веќе од надвор од салата, кога ќе залупат тапаните, кога ќе затропат силно, и веќе тука почнува атмосферата да станува жешка. Штета што немаме видео тоа, баш би сакале да видиме како изгледа, но ете една препорака за сите кои што се ги планираат свадбите.
да сметаат на галоп битолска конјаница. Тие веќе се со термините доста зафатени, но тоа ми се пожали или пофалија пред да почнеме, но Нема зашто да жалење. Само работа. да имате таква една сензационална дополнителна активност да ги изненадите убаво гостите со овие млади луѓе. Да. Ајде да зборуваме за маршот, значи кога почнува, што се случува, што е вашата улога до Крушево? 26 велите јули. Да. Вака се почна од тој марш. Нашата идеја почна од тоа и се само нешто плюс излега плюс свадбите, кај што вистина е прекрасно чувството да видиш дури на самите ние кога и да влеземе на свадба, на секоја свадба ни се извикваше. Да, верувам. Потоа излега спотоите за да ги снимиме и сепак секоја година го организираме патот за до Крушево, патот на илинденците. Тргнувањето е на 26 јули на големиот празник Архангел Гаврил и тргнуваме со служба и благослов од нашиот поглавар митрополит Преспанско-Пелагонички господин Петар и званичното после службата и благослов тргнуваме од офицерски дом Битола по широк сокак булеварот и стигнуваме се до село Цапари. Так. Село Цапари каде што има 93 илинденци кои го дале животот за нашата денешна слобода. Таму има голем настан со игрорна група Гоце Делчев од Битола. И има дури годинава има и дечињата од село Цапари со нивната наставничка Славица и направија посебна кореографија и се представуваат со незе. Историски говор, положување на цвеќето на конјаницата и читање на заклетвата и потоа уникат бенд со Марија Митревска настапуваат за понатамашната забава. Така. Добро, претпоставам дека многу луѓе ве испраќаат, дека тоа е масовно, дали да ги поканиме да бидат дел од сите овие случувања, да бидете видени просто. Еден јавен повик и една јавна покана до сите да бидете дел на забавата во Цапари. Исто така на маршот што го имаме на дефилето ни широк сокак е доста атрактивно. И се надевам дека добро ќе си поминиме. Лани си поминавме одлично, ова година очекуваме поголем број. Лани имаше негде околу 1500 до 2000 луѓе во селото Цапари, што никогаш не се видело. Не се случило. Да, никогаш не се случило. Потоа настанот продолжува село Стрежево, одиме на 28 одиме во Смилево, каде што престојуваме во конаците на манастирот Светај Петар и Павле и положуваме цвеќе на нашиот голем војвода Даме Груев и на 29 во село Слепче, тоа е демихисарскиот Париз. Таму имаме настан исто така со игрорна група, историски говор и таму ќе се одржи пресконференцијата за нашите 3 спотови. Така. И ќе не забавуваат уникат бенд и Марија исто така. За нашите спотови се направени благодарност на Универзитетот за туризам и менаџмент од Скопје. Така, голема благодарност до нив, го препознаа нашиот дух, нашата идеја и ја поддржаа македонштината во Македонија. Така, за да можете да го реализирате. Да. Гледам на 30 сте во село Бирино, така? Да. На 31 Крушево, каде што се спојувате со конјаницата од Горно Лисиче и Кичевската конјаница и заедно учествувате во големото дефиле. Да. Сите сте поканети, слушнавте каде се овие дечки организирале дополнителна програма за да траат сите тие денови од 26 како и што и биле историски случувањата и да уживате во таа автентична атмосфера која што секој од нас треба да ја доживее макар на овој начин. Благодарам што бевте наши гости. Посакувам многу успех и ве чекаме кај Александарите за 2 недели да промовирате спотови. Може? Секако. Ви благодариме вас што ни укажавте поддршка за да можеме да го промовираме нештото. Голема благодарност и до нашите спонзори кои не поддржуваат и спонзорите од диаспората, кои што на вистина ни се голема поддршка за разлика од нашите општини или некои
други институции кои сте поддршките на минимално ниво. Така е. Барем има луѓе кои препознаваат дека ова нешто што го правите на вистина треба да биде поддржано.